Бараме заштитникот на криминалците, лицето Ѓорги Иванов, веднаш да поднесе оставка. Доколку тоа не го стори денеска, државата ја доведува во вонредна состојба на граница на експлозија. Затоа, собранието мора веднаш да биде свикано и да покрене постапка за отповикување на Ѓорги Иванов. Во името на целата демократска и правдолюбива јавност, судските процеси мора да продолжат и да има правна разрешница. Криминалците да одговараат за криминалот. Невините да имаат можност да ја докажат својата невиност. Ниту барав, ниту прифаќам амнестија. Не сме сите исти и не сме сите криминалци. Јас сум невин и својата невиност сакам да ја докажам на суд ни соодветна процедура. Не сакам воопшто да бидам аболициран ниту помилуван. Не ја прифаќам оваа одлука.